Општина Битола започна со одбележување на 4 ноември денот на ослободувањето на градот. Програмските активности започнаа синоќа со целовечерен концерт на хармоника што го организираше Сдруженијето Непокори Савевски продукција, кој се одржа на сцената на Народниот театар во Битола. Ова година ние ќе се представиме на овие честување по повод 4 ноември ослободувањето на Битола со концерт кој ќе биде од комбиниран тип на концерти, досега не виден во Битола, ќе настапат врвни инструменталисти како младиот Димитар Митровски, освојувач на разни медали од меѓународни надпревари, Мишел Трајковски, кој ни доаѓа специјално од Скопје, освојувач на првата награда на Зајди Зајди Талент, и маестро Кирил Стојчевски, инаку уметничкиот директор и раководител на оваа манифестација. А од вокалните солистки, од Битола ни се Марија Мицевска и Андријана Думевска, додека од Скопје, од Националната установа Танец, ќе не почести и не удостои со нејзиното присуство и со нејзиниот златен глас Мартина Костова. И навистина ретка прилика да се слушнат и преубави македонски ора и преубави македонски песни. По повод прославата на 4 ноември, денот на ослободувањето на градот, вечерва концерт ќе одржи пензионерската пејачка група Сирма Војвода, а Центарот за Боречки спортови Пелистер ќе промовира публикација на тема 40 години Боречки спортови Пелистер Битола. Според востановената традиција, а во чест на празникот на градот ќе бидат организирани ликовна изложба на Друштвото на ликовни уметници, но кња атлетска трка по широк сокак, театарска представа приказни од нашите предци, а на денот на празникот градоначалникот Владимир Талески ќе приреди прием за представници на битолската боречка организација, како и на гости од збратимените градови. Празничната програма ќе биде завршена на денот на празникот со свечено доделување на наградата 4 ноември и сценско музички перформанс Битолскарија, во кој ќе настапат Игор Дурловски, Јана Четелиева Белевска и актери од Битолскиот театар.